Првенството во третата фудбалска лига Исток станува сѐ попривлечно за љубителите на фудбалот, бидејќи секој викенд на програмата се интересни дуели помеѓу стари ривали. И третото коло донесува интересни и неизвесни натпревари, кои по правило привлекуваат бројна публика. В недела дербито на колото се игра во Пехчево, каде КИТ Го ја пречекува екипата на Брегалница Голак. Иако домаќините се фаворити, сепак долгогодишното ривалство е мотив повеќе за фудбалерите на двете екипи да прикажат допадлив фудбал. Нема да биде помалку интересно ниту на дуелот во Виница, каде Слога 1934 ја пречекува екипата на Малеш од Берово. Беровци сѐ уште ја немаат почувствувано горчината на поразот во новото првенство и сигурно ќе настојуваат непоразени да си заминат и од Виница. На фудбалерите на Слога пак победата и бодовите им се императив, што е предуслов за добра игра. ЗНОХК по два едно подруго пораза со 12 примени и само еден постигнат гол има тешко гостување во Свети Николе, каде ќе ги одмери силите со солидната екипа на Овче Поле. Во Пробиштип Рудар ја пречекува Кежовица и осоколени по победата во Зрновци, Рударите ќе атакуваат на нови три бода.